Косово од предпладнево со нова барикада во форма на бодликава жица ја постави кворот косовска страна на административниот премин Јарине поради протестот на десничарски српски здруженија од Црнагора, Република Српска и Србија, кои бараат деблокада на премините за Србите од Косово и Метохија. Пред насобраните стотина демонстранти беше разлечен и кордон на припадници на српската полиција. Група на демонстранти, како што објавија српските медиуми, сепак успеаа да го пробијат кордонот и тргнаа кон преминот Јарине, но беа запрени на околу 50 метри од него. Од другата страна на административниот премин е забележлива зголемена готовност на припадниците на КФОР и косовската полиција. Насобраните демонстранти пред административниот премин Јарине со овации ја запалија и таблата на која пишуваше Бриселски договор, додека од разглас се имитуваат патриотски песни. Косовскиот премиер Албин Курти за германски Шпигел го оцени барањето на српската страна за враќање на делот безбедносните сили во Косово како смешно. Тој најави истраги за косовски полицајци доколку не се однесуваат добро и одговорно на северот на Косово. Во меѓувреме се огласи и министерот за одбрана на Србија Милош Вучевиќ, кој порача дека неговата земја нема да дозволи нова бура. Ситуацијата на Косово се уште е напната и доволно е кибриче за разгорување на состојбата. Граѓаните треба да знаат дека Србија ќе остане доследна на политичкиот договор за да ги зачува мирот и стабилноста, но дека никогаш нема да дозволиме нова бура. Тензиите меѓу Косово и Србија се зголемија во текот на изминатата недела откако Србите подигнаа барикади на главните патишта во северниот дел на поранешната српска покрајина во знак на протест против апсењето на поранешен полицаец од косовските Срби.